за иновации ќе се укинува или ќе се спојува со друга институција. Последните информации беа дека се размислуваше со Агенцијата за поддршка на претприемништвото. Кои се вашите информации и што ќе се случува со Фондот за иновации? Во моментов во фондов се прави реорганизација. Тоа е јавно достапна информација, каде што сѐ уште се разгледуваат сите модели, дали ќе се расформира во повеќе помали институции кои што ќе се припојат кон други институции, дали некако на друг начин ќе функционира, тоа е во фаза на разгледување, во фаза на работа на некој начин, да го кажам. Но јасно ни е на сите дека ваков скандалозен фонд, ајде да кажам како досега, навистина треба да не постои. Има премногу скандали покрај големите процедури што ги има самиот фонд, значи, можам слободно да кажам дека следи европски и светски процедури, но и покрај тие процедури најдени се дупки, најдени се кривини, како што можат они да најдат начин за да се користат за лични интереси на македонските компании.